Пазете сега. Одат во партиски собир во Македонија со знамиња на Албанија и им кажува дека ова е нашето знаме, за ова треба да се бориме, со патриотски албански песни и така натаму. И истите тие граѓани, освен што не прават ништо, еве да кажеме дека се многу големи Албанци, знамето да си го сменат, тие ги крадат тие истите луѓе. Значи, со таа реторика им ги земат гласовите и на крај ги крадат. Значи, па поголема, како да кажам, неискреност и, ајде да не користам некој друг повулгарен збор, дали има од тоа? Е, тоа е многу, тоа е стварно е многу страшно и страшно. Сето тоа е поради неедуцираноста на луѓето, мислам. Не се Но како што Луѓето тука се во една таква состојба на незрелост, да кажам, мислам, кај и на нивните одлуки влијаат многу надворешни фактори, значи они не можат да креираат сами по нивни сознанија рационални ставови и тоа, мислам,